Почитувани, цела една година Тимчо Муцунски во општина Аеродром не успеа да реализира ниту едно ветување од сопствената програма. Цела една година граѓаните во Аеродром се сведоци на лаги, манипулации и евтина пропаганда карактеристична за ВМРО-ДПМНЕ. Ајде заедно да се потсетиме што ветуваа Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ на изборите пред точно една година и за што ја добија довербата од граѓаните. Четири нови градинки во населбите Мичурин, Острово, Лисиче и Долно Лисиче, од кои најмалку една требаше да биде пуштена во употреба до крајот на 2022 година, стои на страница 9 од програмата на Муцунски. Годината заврши, нова градинка во Аеродром нема. Ни во Мичурин, ни во Острово, ни во Лисиче, ни во Долно Лисиче. До крајот на 2022 требаше да има и нови содржини во градинките, како што се терени за забавни друштвени игри, макети за мини градови, мини бина за сценски настани и многу други. Страница 40 од програмата. Ништо и од ова ветување. До крајот на 2022 година требаше да бидат завршени и сите постапки за легализација, страница 16 од програмата на Муцунски. Реалноста е сосема спротивна. Да не се лажеме, со ова темпо постапките за легализација нема да ги заврши ни до крајот на мандатот. Формирање на енергетски фонд за реконструкција на фасадите на зградите во Аеродром, исто до крајот на 2022 година. Страница 23 од програмата. Уште едно лажно ветување на Муцунски. Еднократната помош за новороденче требаше да биде зголемена од 8 на 20.000 денари до крајот на 2022 година, страница 44. ВМРО-ДПМНЕ го одби амандманот на СДСМ и коалицијата, со кој се предвидува средствата за оваа намена во буџетот за 2022 година. Ништо и од стратегијата за млади која требаше да биде готова до крајот на 2022 година. Ништо и од спортските субвенции за млади во износ од 600 денари. Затоа, за една година во Аеродром има точно нула велосипедски и пешачки патеки, нула нови улици, нула нови мостови, нула кружни текови, нула од ветените 3000 нови паркинг места и нула од ветените 100.000 метри квадратни ново зеленило. Многу ветувања за првата година и голема нула за реализацијата на програмата. Ако е ова новата иднина на Муцунски, доволно е. Лесно е да се ветува нова иднина, ама некој треба и да го сработи ветеното. Ги повикуваме Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ да ги засукаат ракавите и конечно да почнат да работат. Граѓаните очекуваат резултати. Граѓаните бараат реализација на овие ветувања. Тимчо Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ се должни да ја оправдаат добиената доверба од граѓаните. Благодарам.